30 дена притвор и кривична пријава за работи осумничени од Бобан С. за грабеж од ВНЛБ банка, соопшти Министерството за внатрешни работи. МВРО белудени дека кражбата била извршена во неколку дена, но не има одговор дали парите се лоцирани. Откако извршен увид во видеозаписите од безбедносните камери, притресен неговиот дом и други локации и по разговорите со вработените и одговорните лица во банката, МВР информира. Обезбедени се писмени докази кои укажуваат на свесноста и намерата на пријавениот да го изврши кривичното дело. Според информациите на министерот Бобан, кој работел како трезорист во НЛБ, суксесивно во рок од 5 дена, во неколку наврати, искористувајќи згодна прилика и познавајќи го процесот на работа, во време кога во трезорот имало намалена фреквенција на вработени лица, незабележан од никого, во период од 6 април до 10 април, ги украл парите. Првиот износ го зател така што отпратката од милион швајцарски франци што требал да испрати по авион пред испраќање извадил едно врзопче со 100 банкноти во апоени од 1000 швајцарски франци и ги присвоил за себе. Вториот износ го зател со присвојување на 375.000 евра од трезорот и со присвојување на 300.000 швајцарски франци кои му биле доверени како работна обврска од банката. И третиот пат од девизниот трезор присвоил 2 милиони швајцарски франци и 270.000 евра, а парите ги ставил во украсна кеса пошто незабележан од никого ја напуштил банката во непознат правец. Објаснуваат од МВР. Од НЛБ банка, но и од нивната мајка банка словеничката НЛБ Лјубљанска, со смирувачки тон, уверуваат парите на клиентите се безбедни. Нашите клиенти не треба да се грижат ни за своите средства, ниди за функционирањето на банката, ниди за доброто оперативно работење на банката. Ние имаме преземено сите активности за осигурување на секојдневното работење на банката. Поверение руководиста банка. Имаме целосна доверба во раководството на НЛБ банка, која е најдобра банка во регионот. За случајот се ангажираше јавното обвинителство, отвори истражна постапка, го сомничи лицето дека сторило кривично дело за дајување. Под лупа на надлежен обвинител, освен видеозаписите од камерите во банката и документите, ќе бидат и листинзите од телефонската комуникација на осумничиното лице. Остануваат еден куп на неодговорени прашања, колку време се планирал грабежот, каде се парите и може би и клучното, дали Бобан е единствениот организатор на кражбата.